Ова е главната улица во нашиот град, во централното место. За 50 години го имат остаено настрана. Мие од првиот ден почнавме да градиме и со финансиите од буџетот на општина го градивме третоарот. Овој третоар е многу значаен за нашите граѓани, за нашите деца, за сите возрасни што поминуваат во овој дел, пошто овој дел е најфреквентен, тука и основното училиште Башкими, и тука поминуваат многу луѓе и мие со ова градење истваривме добри услови на нашите граѓани. Ова инвестиција кошта више од 14.000 евро и мие вака ќе почнеме и понатаму да градиме и на други места, кај ги имат остаено на централното место во Гостиар, за мие да им направиме подобри услови на нашите граѓани и со ова мие го реализираме програмата што го имаме ветено пред нашите граѓани. Покрај оваа инвестиција во тек е партерно уредување од Чегране до Форино. До каде е инвестицијата? И таму при крај, мислам, и таму ќе правиме промоција, таму инвестицијата е многу поголема, 250.000 евро и должината е близу 5 километри.